Привршуваме со тема локални избори. Прашање добивме и од партијата Левица. Предлагам да го проследиме. Неколку месеци пред локалните избори најавувате дека само преку вашето министерство ќе се испумпаат дополнителни 70 милиони евра према локалните самоуправи за инфраструктурни проекти. Нели сметате дека ова е провиден обид за прикривање некадарност за време на цел мандат или пак целта е последна тура тендери пред смена на власта на локално ниво? Апсолутно не би се согласил со ваквата терминологија, испумпување на 70 милиони евра или како и да е поставено прашањето. Се работи за проект кој што е отпочнат поодамна. Тоа е проектот преку Светска банка, при кој што е формирана посебна методологија и работна единица во Министерството за транспорт и врски со цел да државата помогне на општините. Општините одамна имаат аплицирано со своји проекти. Првиот повик веќе е завршен, веќе се градат тие улици, вториот повик привршува. Ќе започнат наскоро се градат и улиците од вториот повик. Првиот повик е некаде преку 4,5 милиони евра инвестиција која што општините ја користат за реконструкција на улиците. Вториот повик е некаде околу ми се чини 7 милиони евра и продолжуваме и во наредниот период со подршка за општините и соработка на општините со цел да помогнеме таму каде што е најпотребно, имајќи во предвид дека капацитетите на општините се целосно ограничени. Од овој аспект мислам дека и политичката партија Левица нема ништо против да ние ја подобриме инфраструктурата во општините, заради тоа што сметаме дека тоа треба да го направиме за граѓаните, не за Левица, за СДСМ или за било која друга политичка партија.